Министерството за здравството се обиде да ја намали сумата од 8,5 милиони евра пеналите кои треба да ги плати на италијанската компанија за изградениот клинички центар. Ние сме како министерство организирани со правници за да разгледаме можноста да се намали побаруваната сума. Секако нема да биде таа сума, затоа што најчесто страната која што побарува, ги побарува сите средства кои што ги предвиделе они во нивните калкулации, односно сметководства за штети направени во однос на раскинување на тој договор. Тој упати апел да не се избрзува со барање информации за тоа колку државата ќе биде оштетена и нагласи дека се трудат да бидат рационални и максимално организирани во однос на заштита на државата. На прашањето кои се капиталните проекти на Министерството за здравство за овие 5 години, министерот Сали одговара. Во изминатиот период направени се неколку чекори напред во услужување на граѓаните, навремено услужување со здравствени услуги, со тоа што се задржувало, значи имате зголемување на плати за здравствени работници, кои што во континуитет се зголемени и можеме да кажеме дека во регионот во финансискиот дел, финансирањето на трудот на здравствените работници сме земја лидер. Нели зборуваме за држави кои што се надвор од Европска Унија, а во делот на капиталните инвестиции ние па секоја недела можам да кажам дека нешто промовираме во делот на инсталации, пуштање во употреба на нова опрема. Како одговор на друго новинарско прашање поврзано со платата на директорката на детска клиника, министерот Сали рече дека ќе бидат казнети или разрешени директори доколку под нивно влијание се формирале платите. Тој информира дека се чека Фондот за здравствено осигурување да направи увид и да го достави финалниот извештај не само за детска клиника, туку и за 4 други. Инаку министерот го посети вакциналниот пункт за сезонски грип, каде заклучено со вчерашниот ден аплицирани се 20.000 вакцини против сезонски грип, а закажани се 39.000 термини. За прв пат вакцинацијата започна на време во октомври. Вакцинацијата се реализира во поликлиниките Битпазар и Дадија Ѓорче Петров, како и во центрите за јавно здравје низ целата држава. Од следната недела ќе има имунизација во здравствените домови на терен, старечки домови и дијализните центри.